Добредојавте во новото издание на Лица и дела. Ова издание го посветувам на една хумана личност која што секогаш е подготвена да им помогне на луѓето, човек кој што професионално се занимава со медицина, доктор специјалист по медицина на трудот и кој што во моментот е на субспециализација на пулмоалергологија. Го познавам од неодамна и навистина сум фасциниран од неговата личност и карактер. И за таа цел ви го представувам доктор Злате Мехмедович. Добро вечер и благодарам на убавата најава. Ви благодарам што ја прифативте поканата и покрај многуте обврски кои што ги имате, за кои што ќе разговараме нели во текот на емисијата, ја прифативте поканата и учеството во Лица и дела. Секогаш со задоволство. Да. Кога станува збор за медицина и за луѓето кои што се одлучиле да го работат тоа во животот, мене лично ме интересира, еве во вашиот случај, од кога се родило тоа како идеја кај вас и желба да се занимавате со медицината? Ја потекнувам од семејство во кое што и мајката и таткото, а дури и пошироката фамилија беа на некој начин инволвирани во медицината, беа врзани за итната медицинска помош. И тоа чувство на убавина која го имате секој пат кога ќе ви однесат на работа, кога ќе го видите окружувањето во кое што работите, кога ќе видите каква динамика има таа работа, веројатно дека уште од мали нозе направила да ја некако потајно се влюбам во медицината. Меѓутоа, она искрена љубов веројатно се создаде кога почнав на факултетот да ги запознам тајните на медицинските науки. И тоа беше правото вистинско влюбување во медицината. Би кажал дека најголем удел сепак во ветот, односно во засекувањето на медицината, го имаа моите родители. Доста интересно. Многу често луѓе кои што се во такви окружувања, без разлика дали се родителите се занимаваат со медицина или со просвет или како и да е, најчесто избегнуваат да се занимаваат со тоа. Но, еве кога вие веќе се одлучивте и во таа средина, кога ви се роди таа љубов кон таа професија, понатаму, како се одвиваа вашите лични гледишта, нели стремежите, како ја замислувавте вашата иднина, до каде далеку ќе достигнете нели во кариерата? Кога размислувате за иднината и за кариерата, многу е важно да не поставувате граници и да си кажете дека тоа е мојата крајна граница до која што ќе достигнам. Има една многу интересна филозофска мисла во однос на тоа и која што се однесува на тоа секогаш да го барате подобриот од вас во некое идно време. И секогаш да барате да бидете оној кој што можете да бидете за 10 години, нормално, доколку за тие 10 години акумулирате многу труд, многу енергија, многу напор кој што ќе го внесете во вашата професија, со цел да можете да се унапредувате во истата. Кога почнав да студирам медицина, веројатно дека си поставив лимити какви ќе ми бидат оние за 10 години. За 10 години моите лимити се поместија. Односно, почна да си поставам нови лимити кои што требаше да означат понатамошно унапредување. И доколку сега ме прашате на моите 44 години како се замислувам себе си, ќе ви кажам како се замислувам себе си за наредните 5 или 10 години. И доколку ги исполнам оние моји очекувања за наредните 5 до 10 години, ќе сметам дека сум успел за овој период од мојот живот, но не за мојот живот. Сметам дека посебно медицината е таква. Сите ние учиме, постојано се надградуваме и дека никогаш не можеме да ја достигнеме апсолутното наука или апсолутното знаење. Тоа е нешто што е утопија и никогаш нема да може да биде реално остварливо за едно човечко битие. Меѓутоа, ако така чекор по чекор се ги поставуваме работите, веројатно дека е многу поголема сатисфакцијата која што ќе ја создадеме за нас, а и со тоа и стимулацијата во наредниот период од кога ќе ги исполниме оние наши очекувања, да си поставиме нови лимити и да успееме и во нив. Гледајќи се во медицината, се гледав пред се во јавното здравје, па си поставив нови лимити, си поставив лимити во клиниката, па запишав субспециализација пулмоалергологија. Некои од наредните лимити веројатно ќе бидат во насока на реализација на докторските студии и научниот дел од медицината. Па веројатно дека после тоа ќе ми дојдат и идеите за тоа кои ќе бидат лимитите после завршувањето на таа професионална кариера со научниот дел.
Нема крај во медицинските науки. Медицината е нешто што се менува, па дури и секојдневно. Земете ги актуелните случувања, она што ни се случува сега во моментот, да ќе видите дека секој ден учиме се повеќе и повеќе. Болести има толку многу, што практично еден животен век не е доволен за да ги изучите сите. Навистина е така, според она што сега го гледаме и според оние вести информации со кои што сме бомбардирани. Мислам, никој не е виновен оно што ги пренесува и воопшто докторите кои што се трудат, значи, од пет нижили да се справат со тој проблем. Навистина, секоја чест, јас лично не би го издржала тој притисок или може би така мислам, но едноставно, човек треба да е роден да го работи тоа. Не може секој да се справи со такви моменти, кога ти доаѓа пациенти му е тешко. Е, веќе кога сме тука, како вие се справувате со тие моменти? Нормално се обраќаат луѓе кои што имаат некаков здравствен проблем. И сега вие мора да им излезете во пресвет, нели? Како се справувате со такви моменти кои ќе им сообщите на луѓето? Пак понатаму процесот на лекување, како ќе се одвива? Не е равна линија медицината. Не можете секогаш да кажете дека секогаш сообщувате лоши вести или дека секогаш вашиот резултат ќе биде лош. Во најголем дел случај, она што го работиме, ни нуди сатисфакција, ни нуди задоволство за тоа што голем дел од работите кои што ги вршиме, завршуваат со позитивен исход. Во основа, медицината е создадена да им помага на луѓето, да ги лекува и да ги спаси од она што е нешто може би најтешко во живот, а тоа е болеста. Знаеме дека секој здрав може да има илјаду желби, а сам болниот ќе има само една, а тоа е да оздрави. И ако вие му ја услишате таа желби, ако можете да му помогнете да оздрави, тогаш благодарност која што ќе добиете е навистина голема. И кога ќе бидете во една таква позиција, тоа да го повторувате и на дневно ниво, на неделно, на годишно ниво, тогаш сатисфакцијата што произлегува од професијата е многу голема. Веројатно тоа е основната причина зошто докторите можат да го издржат притисокот на работното место. Зошто и лошите моменти понекогаш брзо се заборава, затоа што сатисфакцијата од она што е позитивното, а тоа е носење на здравје на секој човек, е нешто што посебно не полни со енергија. Не е лесно да се биде доктор во ниједно време. Иако живееме сега во многу тешки времења, кога практично очите на светот се свртени кон докторите, кои очекуваат решенија за проблемот кој што веќе не засега повеќе од две години, многу е неблагодарно навистина да бидете во кожата на докторот, затоа што очекувањата се високи. И затоа што за секое прашање на кое што немате да најдете одговор, најчесто ќе бидете осудувани. Јас знам колку многу време потроши во изминатиот период. Да пробам да најдам прашање на секој одговор, не верувам дека го најдов. Не верувам дека и во догледно време многу од нас ќе може да го најдат. Меѓутоа дека секогаш сме на страната на правдината, на она што значи добро за пациентите, ни дава сила, дури во овие тешки моменти, да издржиме и да бидеме истрајни во оваа борба која што никој од нас не ја посакуваше. Сега околу нели патот по кој што се оделе, мислам, во однос на професијата. Како започна тоа од првиот ден на работа па до ден денес? Има ли нешто специфично интересно? Како вие, еве кажавте дека се пронаоѓавте, дека си ги продолжувавте лимитите? Какви се тие моменти? Што е клучно за да се продолжи лимитот? Што е тоа што го дава тој предизвик кај еден доктор? Првиот работен ден се сеќавам дека ми беше многу тежок, затоа што прв пат стапнувате во ординација како доктор, како човек кој што знае, за кој што знаете дека ќе треба да одлучува за човечкиот живот. И премногу е голема одговорност за секој млад доктор кога на плеките ќе му ставите таков товар. Меѓутоа, како што поминува времето, веќе знаете дека едноставно не можете да побегнете од товарот. Ваше е да го носите колку добро можете. Поместувањето на лимитите не е поврзано со тој товар. Напротив, товарот вие тежина, вие морате да со тој товар да го поминете патот низ кој што сте замислили дека треба да поминете. Поставувањето на лимитите доаѓа од една друга психолошка состојба, кога практично размислуваме што треба да направиме за да го напредиме здравјето на останатите, а не да го олесниме нашиот товар. Секоја болест е тешка, секоја болест е специфична, секоја болест
за било кој што е болен, е најтешката болест која што може да има. И чекор по чекор, како што ќе ги поминувате оние делови од патеката која што сте ја замислувале, веројатно дека товарот кој што го имате ви станува уште потежок, не дека е полесен. Ќе станете од општ лекар, започнав како општ лекар во службата за дежурство при итната медицинска помош, потоа станав специјалист по медицина на трудот. Сега за накратко очекуваме нели да станам и субспециалист по пулмоалергологија. И секој чекор од таа патека ви додава дополнителен товар, затоа што се повеќе се диагнозите, се повеќе се болестите со кои што се запознавате и позади кои што стоите со вашето име, презиме, печат и специјалности и субспецијалности. И веројатно дека нема да заврши тоа со овие чекори кои што сте ги направиле, туку дека ќе морате да продолжите и понатаму. Повторно ќе кажа, не е пристапот на секој лекарист. Некои остануваат секогаш да работат во областта на семејната медицина, некои остануваат во својата специјалност. Многу малку се оние кои што одат до таму да бидат субспециалисти, уште помалку оние кои што се предават на науката и кои што сакат да завршат докторски студии и вистински да се занимаваат со науката. Меѓутоа, не помалку значајни и не помалку различни се едните од другите, не сакам да направам таква дистинција помеѓу нас. Напротив, секој си е многу важна алка од системот. И секој има многу важна улога во тој систем. И семените лекари, и специјалистите, и субспецијалистите, и оние кои што се занимаваат со наука. Така да без интенција, било чив труд да го девалвирам, напротив, сакам да изразам особено задоволство и пофалба за сите мои колеги, од сите нивоа на здравствената заштита, кои што и во овие тешки времења се виде како достоинствено и силно го издржава отпорот на пандемијата која што не засегна. Веќе навлеговме во тоа, луѓе кои што се во медицината и кои што се осврнуваат на науката. И вие веќе треба да донесете и докторска теза. Нели кога станува збор за докторска теза за оние кои што не знаат и во која и да е наука, тоа треба да биде нешто ново. Точно. Ама да биде издржано и да биде со факти, ама да биде некој нов начин, нешто ново што до сега не е сретнато. На што работите вие конкретно? Искрено, она што би требало да биде мојата докторска теза е во насока на дизајнирање на здравствени системи. И кога ќе ви кажам дека тезата на која што работам може би е стара повеќе од 40-тина години, но никогаш не доживеала да го види дневното светло на науката, е уште поголем предизвик за мене. Инаку се работи за дизајнирање на систем за универзална здравствена достапност или пристап, кој што ќе има возможи практично на сите граѓани, без разлика каде и да живеат во една земја, да имаат универзална пристапност до сите доминантно потребни медицински услуги. Тоа значи дека луѓето кои што живеат во периферијата на нашата земја нема да имаат потреба да доаѓаат во Скопје и да бараат соодветна специјалистичка или субспецијалистичка здравствена заштита, туку напротив, тоа ќе биде направено колку што е можно поблиску до нивното место на живење, со цел да не бидат изложени на дополнителни финансиски трошоци, на трошок на време, на трошок на енергија, на трошок на нерви, што е најважно, затоа што во нашиот здравствен систем, она што најмногу е проблематично, е дали ќе си ја завршите својата работа во текот на денот, кога ќе треба да појдете на доктор и да добиете диагноза, терапија и да биде решен вашиот проблем. Проблемот со универзалната здравствена покриеност е нешто што во светот се труди да се промовира во изминатите 40 години. Една од основните идеи која што е зачната во Алмаата пред 40-тина години, 1978 година поточно, и кога е донесена одлука на ниво на консензус со страна на сите членки на Обединети нации и членки на Светска здравствена организација, да се работи на таква универзална здравствена покриеност. Неуспехот на сите земји да го постигнат тоа во изминатите 40 години е практично без исклучок. Нема ниту една земја која што е и приближно до она што го предвиди декларацијата од Алмаата. Затоа таа декларација
пред 3 години или 2018 година, се извинувам, доживеа едно повторно раѓање, меѓутоа овој пат беше декларација во Астана, каде што повторно беше реафирмирана идејата за универзална здравствена покриеност, со што на секој пациент ќе му биде овозможено дома, најблиску до него, без да треба да запали автомобил, да земе автобус, да обезбеди кој да му го чува детето или да земе ден боледување од работното место, практично 24 часа, да има здравствена заштита од лекар, специјалист, од фармацевт, од стоматолог, базичните основни потреби, кои што се во 90% потреби на сите пациенти кои што имат потреба од здравствена заштита, да бидат покриени во близината на неговото населено место. Толку успееме на вистина во тоа, а се надевам дека работењето на мојата докторска теза, која што ќе биде во таа насока, ќе даде малку појасни ете системски пристапи до реализација на таков план, ќе биде на вистина олеснување пред се за пациентите, без разлика на тоа колку ќе треба здравствениот систем ние да го растегнеме за да можеме да ги удоброволиме тие потреби на пациентите. И сега јас како што сватив, тоа значи дека во секое населено место треба да има, нели, прво такви објекти кои што ќе има таков кадар, кој што ќе биде еднакво квалитетен како кај нас познатото, ако си од Прилеп и одиш во Прилепската болница, таму нема да ја добиеш истата услуга како што да, го во Скопје. Да, исто третман и мораш да доаѓаш во Скопје, а тоа значи ако немаш превоз, треба да се доаѓа нели со еве со воз, со автобус, и тоа се дополнителни стресови кои што после третман па на враќање може и да ја влошат ситуацијата. Апсолутно, апсолутно. И толку се работи за заболување кое што може да биде и преносливо. Сега зборуваме за COVID, тоа е едно од време кое што живееме, меѓутоа има и други заболувања кои што се преносливи, односно така и обично ги делиме болести на две големи групи, на болести кои што се преносливи, односно инфективни, неинфективни, односно незаразни заболувања. Така да дополнителната можност за дисеминацијата на болеста ќе биде секако потенцирана доколку при превозот од едно на друго место користите јавен сообраќај или нешто слично, без разлика денеска каков тип на сообраќај да користите, знаеме дека и во оние такси служби кои што ги превезуваат пациентите од периферијата во центарот на градот, се возат тројца, четворица, некојаш и петорица, така да и таму постои можноста за трансмисија на таквите болести. Независно од тоа, она што го кажавте си е сосема прашање на место. Кога прашувате за тоа како ќе ги убедите граѓаните дека во Прилеп ќе имате иста услуга, односно еднаква врсосна, како што ќе ја добијате врз основа на вашиот специјалистички преглед во Скопје, одговорот е стандардизација. Стандардизација на услугите. Односно, ќе треба да постои методологија, согласно која ќе се воведат протоколи за лекување и согласно кои протоколи, после тоа лекувањето во Прилеп, лекувањето во Берово, лекувањето во Струга или во Скопје ќе биде практично еднакво. Тоа е нешто што, иако во нашиот здравствен систем е воведено, речи се, 2013 година, како никогаш да не заживеа и како никогаш да немаше фокус кон тој дел од здравствената заштита, како еден од основните елементи да ги стандардизирате услугите на ниво на цела Македонија. Се сложувам со вас, имаме централизација на специјалистичките услуги. Секој ден движејќи се низ клиничкиот центар, ќе видите дека голем дел на пациенти доаѓаат на амбулански прегледи, што е стварно поразително затоа што во основа амбуланските прегледи треба да бидат поблиску до пациентот, а не обратно, што е можно подалеку до пациентот. Така да не треба да правиме систем на клиничка амбуланта, туку на клинички центар, каде што ќе се лекуваат сериозни, тешки заболувања, а напротив, оние клинички, лесни заболувања кои што можат амбулански да се третираат, па ако сакате и хоспитал, во Прилеп имате и болница. Да. Значи може да се третираат и во Прилепската болница без притоа да се напрегаат системите на клиничкиот центар кој што треба пред се да се занимава со наука и со болести кои што се од сериозен карактер, кои што ретко се случуваат. Меѓутоа денеска имаме некаква извртеност на системот, тоа пред се е поради дефицитот на кадар, на персонал од сите ешалони, почнувајќи од доктори, медицински сестри, помошни медицински персонал и така натаму. И поради тие недостатоци на системот, ние сме денес доведени во ситуација, веројатно на овој начин, да ги одржуваме живи услугите кои што им ги даваме на пациентите. Ова е неиздржлив систем за пациентите пред се, затоа што трошоците на време и на финанси на кои што се изложени се
безмилосни во однос на нив, пред се на пациентите, мисля. Да. Па, сум имала и примери каде што практично пациентите се изфрустрирани од тоа што доаѓаат од друго место во Скопје и бројността е навистина голема и еден лекар, значи, не може да ги опфати сите денес затоа што не е добро распоредено, нема баланс. Не може на еден доктор да доаѓаат пациенти од цела држава, а таму каде од каде што доаѓаат да не може да се реши таков проблем. Абсолютно. И фрустрацијата е многу јасна и сметам дека да, ќе треба добро да им се објасни на граѓаните затоа што од нивните искуства тие имаат сосема некои други сознанија и на своја кожа претрпеле, но јас навистина се надевам дека ова би се решило, мене навистина ми се допаѓа, со оглед на тоа што ако се разгледа работата нели малку подетално, имаме пациенти од разни возрасти, имаме млади за жал, имаме и постари луѓе кои што навистина и патувањето им доаѓа тешко, не можат да го издржат сето тоа и некои пак и се одлучуваат и воопшто да не... Тоа е дополнителен дел од системот. Да. Значи, кога зборуваме пристап до услуги, немојте да сватите дека тоа е само движење на пациентите кон докторите. Ги спомнавте постарите луѓе, за нив постои патронажна служба, постои палијативна нега. Оно што во западниот свет, посебно во Германија, е познато како алте флеги или нега за повозрастните, треба да биде применливо и кај нас. Да. И тамо каде што имате пациенти, како што спомнавте, повозрастни, кои што имаат потреба од домашно лекување, процесот ќе биде обратен. Да. Значи, докторот и неговиот тим ќе одидат кај пациентот. Тоа е важниот начин да се решат одредени недостатоци на системот. Make the fusion of the gold and sparks to start.
сега во однос на ова за што разговараме, како вие гледате хуманост? И дали можеме да кажеме дека ние како држава генерално сме на таква средина каде што хуманоста на вистина има големо значење и можеме со тоа да се истакнеме секаде, да бидеме препознаени по сето тоа? Хуманоста е потреба денес. Не е потреба со која што вие ќе морате да се научите да живеете. Напротив, мислам дека хуманоста е нешто што ви е вродено и кое што ќе го пробуди во вас секоја потреба на граѓаните. За жал живееме, повторно ќе кажам, во држава, во систем, во кој што се уште немаме стратегија здравствена врз основа на која ќе создадеме здрав здравствен систем. И се додека немаме таа стратегија, хуманоста ќе биде повеќе од необходно. И останува на нас, индивидуалците, докторите, секој пат да можеме да бидеме достапни, да можеме да одговориме на сите потреби кои што ги имаат граѓаните. Знаеме денес дека во фаза во која што живееме, фаза во која што имаме исклучителен недостаток на медицински персонал, со тоа и исклучителен недостаток на медицински услуги, секој ќе ви побара помош. И некако е неодговорно да не ви е вклучен телефонот, да не ви е отворена вратата, за да го слушнете секој повик за помош. Секако дека секаде и не можете да помогнете, некогаш и некои врати за вас се отворени. Да. Меѓутоа, убеден сум и можам да стојам позади тоа дека сите ние, здравствени работници, секогаш таму каде што ќе можеме да подадеме рака и да помогнеме, секогаш го правиме тоа без исклучок. Знаејќи ги страдањата и маките на оној кој што е болен и кој што бара здравје. И врз основа на ова што се досега го кажав, немам едноставна дефиниција за хуманост. Кажав дека хуманост е повеќе од потребна, да. Иако на здравствените работници веќе некако тоа ни доаѓа природно. И понекогаш поразително, кога и тие врати на кои што ќе сакаме да тропнеме и ние да помогнеме, некогаш не можеме да ги отвориме. Да. Да, но нормално тоа се сплет на околности кои што една се не може да се влијае, нели? Апсолутно, значи не постои човек кој што може да влијае на сите околности и веројатно дека ќе треба да се работи на тоа системот да си ја превземе хуманоста, а ние докторите да си ја превземеме професионалност. Да. И тогаш веројатно ќе престанат и сите повици, сите молби, сите пораки, за да се помогне на некој. И за мене, ако лично ме прашувате, победата во еден таков систем ќе биде, односно мерката за победа во еден таков систем, ќе биде токму задоволството на пациентите, односно кога ќе видите дека вашиот телефон ќе престане да звони, ќе нема потреба некој да интервенира кај вас да добие некаква услуга. Токму така. Некако тоа не во навика, туку во некаков принцип на работа премина кај нас и многу често се слуша тоа, ако немаш некој близок, тогаш нешто не ти е достапно, ама во која било област, да разговараме за што било, значи секаде е така и сметам дека е неисправно, некоректно, не може да се дела така луѓето едноставно. Тука хуманоста некако никаде ја нема и мене лично ми прече како граѓанин, како кажав, без разлика во која да е област. Не замислете кога ќе имате универзална здравствена покриеност, кога ќе имате све што ви е потребно во вашата околина и кога ќе можете да ги завршите согласно можностите на системот, сите ваши потреби, тогаш замислете како ќе биде сето тоа поинако. Веројатно дека ќе биде шок за сите нас, да не треба ништо да направите, освен само да влезете во системот и да ги завршите сите тие работи. Веројатно дека на некој ово му звучи како утопија. Но ќе лажам, ако кажам, дека е едноставно. Да беше едноставно, светот ќе го имплементираше во изминатите 40 години. Многу е тешко, веројатно, да се имплементира. Но предноста на Македонија во однос на сите други земји кои што ги има, е што ние сме еден мал компактен народ во кој што
практично сите се знаеме, а воедно и таков е нашиот менталитет да помогнеме, да угостиме, да удоброволиме на секој оној кој што ќе побара од нас. Така да, колку и да изгледа тешко, колку и светот тоа да го прифати како невозможно, мојот став е дека во ова наша земја, во Македонија, можеме тоа да го направиме. Да. Некако се чини дека на крајот на краиштата, во глобално, постои еден вид инерција сето тоа да се среди на вистинскиот начин да се направи. Според вас, од каде доаѓа таа инертност? Ете, да не се воспостави таков систем? Осложеността на системот. Осложеността на системот затоа што премногу е агресивна политиката на глобално ниво. За тоа да дефинитивно се прифатат овие измени во системот. Не постои веќе земја во светот која што е толку богата, која што е толку имуна на трошоците кои што ги создава еден здравствен систем, за да не побара на некој начин олеснување. Затоа што најскап ви е клиничкиот третман на пациентите. Најефтин ви е оној на примарно ниво, кога матичниот лекар ќе си ја заврши неговата работа. И доколку на тоа ја додадете превентивата, значи како што се вакцините, пред цели превентивата на болести, низ едукација на населението, промоција на унапредување на јавното здравје, тогаш веќе имате неколку чекори надвор од клиничкиот систем кои што ви овозможуваат да го заштедите секој неразумно потрошен денар на клиничко ниво, кај што ви е најскапо се. Токму тоа е идејата на светот. И напротив, не е нивна инертност нешто што оневозможи да се имплементира, туку комплексност на системот. Во Германија, например, трошоците кои што се за здравје, кои што се од GDP на државата, кои што се одбиваат во однос на здравственото осигурување, се негде околу 15%. Во Македонија се негде околу 6% од нашето GDP. Да не зборуваме дека германското GDP е за неколку десетици пати поголемо од нашето. Па кога ги помножите сите тие вредности, ќе видите дека буџетот за здравство на Германија е некака стотици пати поголемо до нешто го имаме ние во Македонија. И повторно е Германија бара начин како да го реши тоа. Меѓутоа, повторно ќе кажам, нашата земја е идеално поднебја за да се имплементира еден таков систем, па макар во почеток и како пилот. Систем за да се види како ќе функционира. Германија е премногу обемна, премногу комплексна, има премногу и федерални држави кои што се со различни закони, со различни различен начин на пристап и кон јавното здравје и кон клиничкиот третман на пациентите. И од тие аспекти многу е потешко нешто да направите на таков обем на луѓе и територија, отколку на нешто што е помало. Така да нашата земја, повторно ќе кажеме, е идеалното место каде што сето тоа може навистина да профункционира и да бидеме убав пример за светот. Одлично би било тоа стварно да профункционира. Ја се би била среќна и тоа е нешто, една од работите кои што сум го посакувала цел живот, не дека мене лично ми затребало, но гледајќи разноразни примери од секогаш, нели нормално сите имаме по некој пример во фамилија, во семејство, пак така тешко ни доаѓа и не сакам, значи никогаш не сум сакала вината да ја префрлам, ете сега, оној кој што го лечи пациентот не е во ред или пациентот не бил послушен или многу добро се согледува каде се недостатоците, што недостига и навистина многу би било добро ако профункционирова и тоа што поскоро, така што ајде да го зацртаме за наредните 5 или 10 години, тоа да биде една од наредните таргети кои што ќе сакаме да ги реализираме. Се чини дека медицината не да се чини, туку веќе е јасно дека медицината е всушност област каде што станува збор за доживотно учење. Во многу области го има тоа, но таму е веќе застапено и веќе и кажавте и самите, то нема крај. Според она што имам сознанија за вас, вие сте посетувале доста обуки, нормално како и сите во сите области, но мене ме интересира значењето на тие обуки, кои се тие позначени обуки за вас и што придонесле во однос на нормално она што го работите, но и сите идеи, сето она што вие сега го имате веќе во моментот. Од сите обуки кои што ги имам поминато, најмногу би
сакал како драги и како значајни во мојата кариера да ги издвојам обуките што ги имав на Европскиот центар за мир и развој на Обединетите нации. А обуки кои што се однесуваа пред се на стратешки планирања во здравството, кои што се однесуваа на нерационалните трошења на проектите и менаџирањето на проектите во здравството, кои што се однесуваа на репродуктивното здравје, кои што се однесуваа на базичната примарна медицина. И искуството кое што го имам добиено од тие обуки, каде што предавањата беа вршени од врвни светски експерти. Особено би ги издвоил обуките за нерационално трошење во здравството, кои што беа држани од професори од Ворвик Универзитетот во Велика Британија, еден од водечките универзитети за економски медицински науки. Кај нас постои една позната изрека дека здравјето нема цена, напротив, тоа научниците од Ворвик Универзитетот го има докажано како погрешно, затоа што точно може да се определи вредноста на здравјето, низ тоа колку ќе чини трошокот за лечењето на секоја болест. Колку и да звучи нелогично тоа што е направено на Ворвик Универзитетот, ни се еден сложен систем кој што таму се спроведува, а е систем кој што е дизајниран и од економисти, и од медицински професионалци, и од доктори, и од едните и другите работат во областта на науката на своите области, и од економијата, и од медицината, и со заеднички напори успеаат да го вреднуваат системот или да го вреднуваат здравјето. Кога ќе кажете за нешто, било што, и кога ќе кажете, еме, например, јас сум најдобар во тенис, треба да го докажете тоа. Тоа треба да биде мерливо. И сега во тенис е малку полесно тоа да го направите, затоа што имате АТП листа, ранг листа, па се бодуваат, па точно ќе знаете кои сте на листата. Кога ќе кажете дека некој е најдобар доктор, тука немате АТП листа. Тука немате листа, согласно која што ќе кажете дека некој е најдобар. Меѓутоа, на Ворвик Универзитетот, видат и тоа е на некој начин побиено, затоа што таму, практично за секоја здравствена услуга и квалитетот на здравствена услуга, стои сложен статистички систем, кој што дури и тоа го докажува. Така да, метрички, низ докажани параметри, можете да докажете колку сте квалитетен во системот. Тоа е искуство кое што го добив од тие обуки. Тоа знаење кое што ми беше пренесено од тие врвни професори е едно од највредните во мојот живот. Нешто што ми го смени концептот на размислување и нешто што на некој начин не обедини истомисленици од околните земји, пред се тука мислам на Црна Гора и на Босна, да направиме една организација, едно здружение, еден институт, во кој што ќе се занимаваме со стратешки здравствени политики или стратешки здравствени прашања, и тоа е нешто на што работиме во еден краток временски период да го реализираме заедно со колегите од Црна Гора и од Босна и Херцеговина, со цел да можеме да направиме еден регионален стратешки здравствен центар. Одлично. Е, сега пред самиот крај на, нели, на емисијата, да одвоиме и малку време на она што не засега сите веќе две години и речи се две години. Да. Кое е вашето мислење и став во однос на пандемијата и заштитата од COVID-19? Дали е тоа исклучително вакцинацијата и луѓето мора да се придржуваат до мерките или веќе мора да се стекнува некоја навика за таков начин на живење, затоа што веќе ништо нема да биде како што било пред пандемијата? Ај, низ овие три работи кои што ви кажете. Вакцинацијата е основниот процес. Основното решение за крај на оваа пандемија, но не единственото, превентивните мерки мора да бидат пропратно решение, затоа што вакцинацијата сама како таква не може апсолутно да го спречи процесот на трансмисија на вирусот. Да. Да бидам појасен. Секој пат, кога вирусот ќе премине од човек на човек, можноста за неговата мутација е голема. Колку и да имаме пренесување на вирусот од човек на човек, толку повеќе имаме можности за мутација на вирусот, односно негово менување. Секако, одреден дел од тие мутации ќе бидат изгубени низ тек на времето, ќе бидат безопасни за човекот. Меѓутоа, мал дел од нив ќе создадат вируси, односно варијанти на вируси, кои што ќе бидат поопасни за нас. Затоа идејата на
пренесувањето на непренесувањето на вирусот од човек на човек е основното што треба да го направиме за да ја спречиме оваа пандемија. Вакцинацијата нема да биде само доволна, затоа што не може апсолутно да ја спречи трансмисијата, го намалува процентот на трансмисија, но не во целост, и тоа видовме, се уште вакцинирани може да се заразат, меѓутоа не во оној процент во кој што се заразуваат невакцинираните. Вториот проблем кој што го имаме, рековме се, превентивните мерки кои што мора секогаш да бидат правилно димензионирани согласно епидемиолошката ситуација во која што се наоѓаме. Денес живееме во денови кога имаме по 500 новозаразени случаи, меѓутоа сме живееле кога сме имале по 1400. Да. И прашање е што ни носи еднината за тоа што во нашата околина, во нашето соседство и посебно во источноевропските земји, во Русија, Украина, Естонија, Латвија, Латвија е посебно интересен пример. Бројката на новозаразени го преминува бројот од 800 на 100.000 жители. Тоа значи дека кога би се пресметало на ниво на Македонија, помножете го 2 милиони жители, тоа е 20 пати повеќе, по 800 и би било 16.000 новозаразени на дневно ниво. Преведено во бројките за наше население. Толку е сериозна ситуацијата во моментот во Латвија. Значи дека епидемиолошките мерки треба да бидат дизајнирани согласно актуелната епидемиолошка ситуација. Доколку сега има релаксирана епидемиолошка ситуација во наводници за тоа што 500 новозаразени не е воопшто наивна бројка, може да го оптерети здравствениот систем и го оптеретува здравствениот систем во моментот. Меѓутоа, кога би живееле со 16.000, можете да замислите какво би било. Тогаш времето и какви епидемиолошки мерки би требало тогаш да бидат дизајнирани. Без да има такви епидемиолошки мерки. И со повисок процент на вакцинација, конкретно во Латвија, процентот на вакцинација е, ако не грешам, околу 55%, кај нас е 38%. Значи, и подобар процент на вакцинација имат од нас. Да. Ако не ги спроведат и вакцинацијата, и превентивните мерки, тогаш нема да успеете во контрола на пандемијата. Некогаш тие превентивни мерки се крајно непопуларни. Карантински мерки, ограничување на движење, забрана за движење во одредени гостителски објекти. И сите ние ги презираме, не ги сакаме. Не сакаме воопшто да бидеме свесни дека некогаш ќе ни се случат, кога ќе ни се случат, веќе сме огорчени. Меѓутоа, ајде од страната на здравствените работници да го разгледаме, тоа навистина е тешко, да го издржите товарот на стотици и стотици пациенти кои што ќе барат место за хоспитализација. Во Португалија имаше таков случај. 40 коли чекаа пред болница за да го предадат болниот од ковид кој што се во тешка клиничка форма затоа што немаше доволно капацитети на располагање во болниците. Бугарија го има истиот проблем. Бараат отварање на капацитетите во соседните земји за да може да ги лекуваат своите пациенти, односно го разгледуваат. Тоа како опција. Меѓутоа, она што го спомнавте на крајот, дали ние треба да се навикнеме да живееме на овој начин? Ја никогаш тоа нема да си го прифатам како реалност. Ја секогаш сум крајен оптимист за тоа дека може да се изнајде дефинитивно решение за оваа пандемија и дека она што, кон што треба да тежнееме ние како свет, како човештво, не е да научиме да се живее со вирусот. Ова не се 60-тите години кога живеевме со тие коронавируси и до ден денес живееме со тие. Живееме во 21-от век, кога успеавме да направиме вакцина за помалку од една година. Кога успеавме да создадеме, до крајот на годината, ќе имаме два лека, кои што се во форма на таблета и кои што може да ги користите за да спречите тешка форма на болеста и смртен исход. И поради тие причини, кога можеме толку многу да ги искористиме бенефитите од науката, сметам дека барем во 21-от век не треба да размислуваме за тоа да научиме да живееме 30 или 40 години со вирусот, туку да го ерадицираме. Односно, да престане оваа пандемија еднаш за секогаш и SARS-CoV-2 да го испратиме во историјата. Односно, да не постои. Дај Боже. Е, сега пред самиот крај ви го подарувам моето прво музичко CD Lights. Ви благодарам од срце. Живејте нели во музиката, се надевам дека ќе ви се допадне. И ви ја подарувам Македонски империја на Георгија Ѓорѓе Атанасовски. Ви благодарам. Да, кој што изобилува со факти историски. Ви благодарам се
се обврзувам во првиот слободен момент да ја прочитам кога ќе ми дозволат моите професионални ангажмани. Сигурно дека ќе ви се допадне. Ви благодарам многу уште еднаш. Ви благодарам уште еднаш што зедовте учество во Лице и дела и се надевам во скоро време повторно ќе поразговараме. Се надевам дека тогаш веќе ќе разговараме како ја победивме пандемијата. Едва чекам да ја дочекам и таа емисија што поскоро за да можеме навистина да зборуваме за малку пукови теми. Да, исто така. Ви благодарам на поканата уште еднашка. Ви посакувам уште многу успеси во работата. Имате прекрасен концепт на презентирање на малку поинаква страна на оние соговорници кои што ќе дојдат на ова столче. И навистина ви посакувам уште многу успеси и многу години по реализација на истото. Ви благодарам и многу ми значи ова што го кажавте. Ви благодарам и вам што секоја сабота сте со Лице и дело на ТВ Сонце. Продолжете да не следите и понатаму и ви гарантираме многу-многу квалитетни содржини од кои што нешто ново ќе научите, со кои што ќе се забавувате и ќе поминете убаво време. Чувајте се, ви посакувам секое добро и довидување до наредната средба.